Здравјето нема цена. Постојано посетуваме лаборатории и често правиме крвни слики. Граѓаните на Штип согласни дека е потребно и редовна контрола и практикување на советите од лекарите. Крвната слика е добар и брз скрининг метод кој може да ни даде важни информации за менталното здравје, а неретко ни открива и неколку скриени заболувања. Па сеа вчера направив. И какви ви се резултатите? Па добри ми се, добри. На два-три месеца може. Контрола на крвта е, мислам дека е тоа нешто добро. Не е скапо. Знаете дека здравјето нема цена. Па еднаш или два пати у годината треба да се прави. На 6 месеца, на пример, како има потреба. Резултатите се никакви, речи, од сета гледна точка. Па, државното не е према другите работи скапо, 250, 200, како зависи што испиташ. Кога станува збор за добра крвна анализа, неопходна е и здрава исхрана и многу луѓе размислуваат за тоа што е добро за срцето, варењето на храната, намалување на крвниот притисок и, се разбира, губењето на тежината преку активност и движење. На 6 месеци обавезно си правам крвна слика и до сега е добро. А иначе секој треба да си води сметка за исхраната, знаеме каква ни е исхраната, за да му биде здравјето подобро. Сакаме маснотии да ручкаме, а да не се движиме. Потребна е исхрана богата со антиоксиданти, омега-3 масни киселини, влакна, витамини и минерали, за да се придонесе оптимален проток на крв и отстранување на токсините од крвта, советуваат лекарите и апелираат поголема активност и движење.